Веќе сме на крајот од овој серијал на гостување кој што го реализираме во Универзитетската телевизија и на Универзитетското радио од деканите или продеканите на факултетите при Универзитетот Гоце Делчев. Како последни во овој серијал се од Ликовната академија, односно денеска заедно со мене, овде во студиото на Универзитетската телевизија, е продеканот на Ликовната академија, доцент магистер Јана Јакимовска. Продеканке, добро дојдовте. Ви благодарам на поканата и драго ми е што сум тука. Ке зборуваме за вашиот факултет и се надам да успееме да им ги пренесеме сите потребни информации на студентите токму за Ликовната академија, релативно нова членка на Универзитетот Гоце Делчев. Што е оно што според вас треба да го знаат студентите, а е најзначајно за Ликовната академија? Оно што треба да се знае, што е генерално значајно за академиите во принцип кои што се бават со уметност, е тоа што се бават со многу убави работи. Значи, освен тоа што се бавиме со оно што се нарекува занаетски дел, изучување на некои основни ликовни правила и принципи кои што ќе им помогнат, нели, потоа самостојно да творат, ние многу исто така и убаво и се дружиме и се забавуваме, и тоа е секогаш предноста на тој тип на факултети. Тоа можам и лично да го потврдам, повеќе пати сум бил присутен на дел од ваши предавања, таму е навистина забавно во едно широко ателје, сите се студенти собрани, така што атмосферата е прекрасна. Имате сега за сега една студиска програма, меѓутоа во план ви се повеќе. Да, сега за сега активна е студиската програма по класично сликарство. Меѓутоа веќе од септември се отвара и студиската програма по вајарство и јас не се сомневам дека ќе биде исто толку интересна, ќе има многу компетентни луѓе кои што ќе работат на таа студиска програма, така што ќе биде исто така еднакво квалитетна. Што е оно што опфаќа сегашната студиска програма? Што е оно што го изучуваат студентите? Студентите на оваа студиска програма се запознаваат со класичните техники на сликање и цртање, нели цртежот како основа на сите правци и насоки во ликовната уметност, и сликарството како нивна главна определба. Она што е карактеристично да се спомне е што работиме делумно со нашите искуства, нели со она традиција која што ние ја носиме како студенти од Универзитетот Кирил и Методи, меѓутоа во комбинација со професори и колеги кои што доаѓаат од страна, кои што носат дел од нивното знаење и нивната едукативна традиција, ако може така да се рече. И тука морам да спомнам дека имаме колеги од Русија, професорите Игор и Викторија Егорови, потоа стручници од праксата од Украина, тројца колеги Лариса и Виталий Бондаренко и Владимир Недојборщ, кои што исто така во огромна мера придонесуваат оваа програма да биде тоа што е. Мене ми од секојаш е интересно индикативно зашто професори од Русија и Украина. Затоа што би можеле да бидат и од било каде, ако се прашувам јас, нели? Секогаш новите искуства, новите култури, специфичните знаења што некој ги собрал на некое место, се добре дојдени да се внесат во било кое ново место и да се изгради многу поширок поглед на нештата. Имав прилика да разговарам со некој од професорите, тие генерално се задоволни од нашите студенти и талентот кој што го има. Па нема зошто да не бидат, така, бидејќи нашите студенти се еднакво добри како и сите други студенти впрочем. Кои се оние новини што ги чекаат новите студенти, а што можеби не може да го дознаат од претходните генерации освен новата студиска програма по вајарство? Па новина би било сето она што би ги чекало нив како работа, обврска и искуство на ликовната на Ликовната академија во Штип, а тоа е едно темално образование кое што ќе ги спреми да бидат квалитетни цртачи, квалитетни сликари. Тука зборуваме пред се за оној академски реализам, што апсолутно не значи дека при тоа нема да бидат способни доколку сакаат тоа искуство и знаење да го преточат и во некои други посовремени, нели, насоки понатаму. Оти она што не може да се види одстрана и што не се знае, всушност е дека образованието за да направите од еден студент академски класичен сликар, всушност ги подразбира во себе и сите оние работи кои што значат и абстрактен сликар, кои што ќе се бави со абстрактна геометрија и така натаму, бидејќи во самите предмети кои што ги имаме, како на пример композиција,
вежбите во композиција, ако ги погледнете, како да го гледате Малјавич или Кандински, нели, кои што се сметаат за едни од основоположниците на модерната уметност? Интересно е тоа што веќе дел од студентите учествуваат на изложби, знам дека има и заеднички факултетот што ги организира, меѓутоа и сами некако учествуваат посебно. Што е она што го имате како пракса, да речем, ако тоа може да се смета за пракса? Значи, освен интерното представување, нели, во рамките на факултетот, изложбите кои што се дел, нели, како завршни изложби на крајот на учебната година, ние имаме пракса веќе 2 години поред, оваа година ќе ни биде трета, ќе учествуваме на сајамот за современа уметност Паратисима Скопје, кој што е подружница на Паратисима Торино, огромен фестивал, односно сајам на современа уметност, на кој што се представува уметноста, дизајнот, архитектурата, едно широко поле на визуелните изрази. Нашите студенти веќе оваа година, нели, ќе биде трет пат како ќе се представат таму. И поентата, меѓу другото, е и да се представат и како поединци, меѓутоа и како дел од Ликовната академија при Универзитет Гоце Делчев. Како ве стават на оние кои што ги гледаат, речем, сликите на нашите студенти? Можете ли да ги препознаат веќе како школа? Сега ќе ви кажам, да, првата година кога учествувавме на Паратисима, тогаш може да се рече дека уште и јавноста не знаеше дека постои ликовна академија, односно студиска програма по класично сликарство на Универзитетот Гоце Делчев. Нашите студенти излага во истиот простор со студентите од Скопскиот факултет за ликовни уметности. Тие се представија со, нели, една конкретна задача. Нивниот професор по графички дизајн, чинам, да не сгрешам, имаше представено неговите студенти со плакати, а нашите студенти се представија со нивните цртежи и слики. Интересно беше што луѓето кога дојдоа, стануваше збор, морам да напоменам, за студенти од прва и втора година. Публиката која дојде праша, која година се децава? Јас реков, па прва и втора. О, браво! Така што, еве, еден мал, да, обичен пример за тоа како нашите студенти и нивните работи беа вреднувани. И јас можам лично да потврдам за тоа што лично имам слика од наш студент дома и наистина ми представува задоволство и чест што веќе може да се најдат сликите и предпоставувам во некои други домови. Оно што исто така е значено е дека и вашата академија покрај сите останат има можност за размена. Се користи ли ова од вашите студенти? Какви се можностите со работките? Токму така. Ја имаме можноста, меѓутоа сега за сега студентите не ја искористиле. Ова е едновремено и апел до нив, секој до кој сака, да, до актуелните студенти. Чинам после трета година или од трета година веќе можат да аплицираат за Еразмус, така што отворени им се вратите, ние сме секогаш расположени да ги пуштиме надвор, да освојат и некој нов простор. Освен Еразмус кој што им се нуди во текот на студирањето, што после студирањето, според вас, според искуството кое што го имате од студентите кои што студираат, кои што се академски сликари, што после студирањето, кои се можностите со класично сликарство? Е, сега вака, прво морам да најавам и да напоменам дека во план е отварање на втор циклус на студии по класично сликарство и по вајарство. Без разлика на тоа, со дипломата, нели, на академски сликар или вајар, студентите првата и главна можност која имаат е да бидат, условно кажано, трговци поединци, односно самостојни уметници кои што самите би можеле, нели, да излезат на пазарот на трудот и да си го најдат своето место доколку им одговара тоа. Понатаму, студиските програми нудат пакет предмети од областа на усовршување во педагошката насока, односно, нели, пакет од 5 предмети кои доколку се изслушат, тие се стекнуваат со право и да влезат како професори во образовен процес. Исто така, сите
културни, уметнички институции од јавен и приватен карактер, галерии, музеи и така натаму, се опција за вработување. Како факултет, имате ли соработка со галериите, музеите, со некои уметнички институции низ државата и надвор од неа? Апсолутно. И мислам дека со текот на времето тие соработки ќе се зголемуваат. Го спомнавте вториот и третиот циклус, колку студенти очекувате таму, а и колку има до сега? Значи, споруваме само за втор циклус сега, за сега, да. Како да ви кажам, не работата колку студенти очекуваме, оти, нели, кај нас не е работата во квантитет, туку е повеќе во квалитет. Така што, генерално, како што спомнавте пред малку, ама не се навративме на тоа да го продискутираме, бројката на студенти генерално кај нас е мала во однос на другите факултети и тоа има причина зошто е тоа така, бидејќи наставата јако се одвива во групи, условно кажано, сепак е индивидуална. Односно, со секој студент се работи поединачно и за да тоа може да функционира, бројката не треба да биде премногу голема. Так, очекувате ли странски студенти, може би? Зашто да не? Или нови професори од странство, затоа што вие сте карактеристични по тоа што имате, мисля, чини најмногу во однос на бројката студенти, односно професори од странство? Отворени сме и за едното и за другото. Што повеќе различни култури и различни искуства, тоа по-добро за сите нас. Ви благодарам за разговорот и посакувам многу. Ви благодарам и вам.